Кога бев мал, сакав да станам филмски режисер. Арно, ама немав врски за да ме примат на филмската академија кај нас. И тоа се случи една многу убава работа. Добив стипендија од Универзитетот во Јужен Илиној. Таа стипендија добив затоа што бев одличен ученик, со сите петки, првенец на генерација. Таа стипендија ми го промени животот. Ми го возможи да станам филмски режисер. Учете, вреди. Јас сум Милчо Манчевски и ја поддржувам оваа кампања.